Министерството за економија ќе ги финансира домакинствата кои оваа година ќе купат и наместат ПВЦ или алуминиумски прозорци, сончеви колектори и фотонапонски електроцентрали за производство на електрична енергија до 6 киловати. Министерот за економија Кришник Бектеши соопшти дека буџетот за овие намени годинава е зголемен и средствата во оваа програма се во вкупен износ од 70 милиони денари. Министерството за економија на лицата кои ќе купат и вградат ПВЦ или алуминиумски прозорци во своите домови ќе им обезбеди поврат на средства во висина до 50%, но не повеќе од 20.000 денари по домаќинство за 2023 година. Надоместување на дел од трошоците за купување на сончеви термални колекторски системи во домаќинства за 2023 година, каде што вкупно се предвидени 15 милиони денари и ќе опфати над 1000 домаќинства, а секако дека кофинансирањето на Министерството за економија ќе биде во висина до 30%, а не повеќе од 15.000 денари. За третата мерка, како што рече Бектеши, која подразбира надоместување на дел од трошоците за закупување и инсталирање фотонапонски електроцентрали, предвидени се 30 милиони денари и ќе бидат опфатени над 400 домакинства. За оваа мерка повратот ќе биде до 30%, но не повеќе од 80.000 денари. На домакинствата кои ќе направат вакви инвестиции ќе им биде платена произведената струја. Обврска е на универзалниот снабдувач вишокот на електрична енергија да ја превземе и согласно утврдената цена на регулаторната комисија за енергетика да им ја плати или пак да им ја надомести дополнително на секој од домакинствата кои ќе одлучат да направат вакви инвестиции. Министерството за економија до крајот на следниот месец. За стопанството ќе ги кофинансира сите инвестиции во обновливи извори на енергија за собствени потреби или производниот процес и ќе покрие 20% од трошокот.